Ja sam Lambert Neudov od Pomaru Narodna partija. Pomaru Народна партија и мојата гласот на мојата совест покажува дека ова ситуација денеска имаме многу полоша од колку што изгледа и дека не стана апокалиптична благодарејќи само на албанскиот политички блок и на сите албанци во Република Македонија кои покажува високо државотворен дух и љубов према заедничката татковина за која искрено длабоко му се поклонувам и му благодарам. Овие денови некако обседнат сум со една поетска творба на еден поет кој на Струшките вечери на поезијата пред 55 години го слушав, кој излезе на сцената на манифестацијата Мостови и само за десетина секунди заработи Бесмртност. Поеше вака, цитирам: «Овој камен, овој камен кара камен, овој камен сега лежи, овој камен сега молчи, овој камен главата ке ти ја столчи». Денеска гледам, неодговорно посегнавме ние по тој каменот и да го оставивме цел, уопште не ке беше проблем. Меѓутоа гледам дека саке да го разделят и сите да ги толчиме главите со него. Јас ве молам раците по настрана од неговото величество и неговата светост каменот, бидејќи тој е единствен современик на времето и нема да го надживееме, и кога ќе пребројиме столчените глави, ќе видите дека ниједна здрава нема да остане. А наспроти на тоа, се обраќам до неодговорните, досега одговорни луѓе, ги познавам дека се вешти политичари, добри луѓе, и имат искрена љубов према татковината Македонија. И предлагам веднаш да седнат да разговарат, времена се обседнати со нечистиот, ги зарубил нивниот дух, глава и срце, меѓутоа може да го останат, да видат кооперативни и да се договорат. За два сати може да се договорат. И ќе бидат херои на нашето денешно време и ќе заслужат таа привилегија да бидат тие што ја направили Македонија пристојно место за живеење, каде што никој однапред нема да биде предодреден да биде подобар од другиот. Каде што секој ќе може да се искачува онолку високо колку што сака и може. Каде што ќе нема слуги и господари. Каде што сите ќе се сакаме како браќа и сестри. И каде што сите заедно ќе градиме светла иднина за нашите деца. И кога ќе се видиме, ќе се поздравуваме со насмевка. Вака како што сме трнати на овој пат. Овој пат веќе не е неизвестен. Овој пат на бездната и за среќа веќе сите го знаат. И војници, и полицајци, и стражари, и ука, и наука, и политика, дури и ние од ното наказано од рубијашите, од кој пар сум јас, само јас имам една мала забелешка на тоа, на тој пат. Не знам дали Македонија ќе биде остаток од остатоците или ќе биде остатоци од остатокот. Затоа сега, кога ќе се преброиме, кога ќе се додадеме, одземеме, сите ние заедно ќе заработиме на заеднички менител, кој и пред очите на нашите идни генерации и на нашите деца и пред самите себе, дека сме биле само тикви, кои цел ден е гревало топлото македонско сонце, но за жал никогаш не сме узреали. Јас ве молам ова да не го сватите како некоја емотивна исповед на расстроен очајник или слабак. Јас сум многу чврст, почврст сум отколку што човечкиот мозек може да свати. Меѓутоа, припаѓам секаква дисквалификација на мојот карактер и на мојата личност, само ако успеам овие пораки да ги испратам барем дел до оние на кои се адресирани. Затоа што, верувајте, тешко е без мајка, тешко е и без татко, ама најтешко е без татковина. Благодарам. Благодарам. Сега, конечно, вие.